конечно учеството на децата, на учениците да биде поголемо, да ги поттикнат тие активности. Она што се изучува низ предметите како граѓанско образование сигурно не е доволно. Она што ќе го понудат класните раководители сигурно дека зависи од учениците, односно од интересот на децата во таа паралелка. Исто така, во годишните програми се планира и работата на стручни активи и работата на педагошко-психолошката служба. Каде го гледаме проблемот, односно, не би го кажала проблемот, може би тоа е и една можност за подобрување на таа ситуација. Иницијалното образование на педагозите и психолозите сигурно не им дава во толкова мера она знаење и оние вештини кои што треба да ги применуваат во секојдневната пракса. Затоа во последно време се погласно се зборува за обуката на педагозите и психолозите во таа насока. Како што наставниците добиваат континуирано образование, односно обука низ работата, како и ние што ја добиваме. Еве и ние можеби, кога сме почнале на работа, не сме ги знаеле сите овие проблеми. Но со работното место се доаѓа до сознание дека треба да добиваме нови и нови знаења. Така и педагозите и психолозите мислам дека треба да се вклучат во тие обуки на работното место, понекогаш е и личен ангажман, но организираниот начин мислам дека ги придонесе до подобрување на ситуацијата. Односно детскиот народен правобранител. Да, во секој случај сметам дека со формирањето на детски народен правобранител како посебен орган ќе придонесе во поголема заштита на правата на децата. Меѓутоа не само формирање на посебен орган детски народен правобранител, туку и негово распространување на територијата на цела Република Македонија. Гледаме дека голем број децата не знаат дека постои можноста кај народниот правобранител да се обратат. Значи, позачестени средби, по јавност на тој детски народен правобранител и повеќе предавања или било на кој начин делење на информации како и зошто можат децата да се обратат кај тој детски народен правобранител и како може тој детски народен правобранител да им помогне. Затоа што во моментот, колку што имаме сознанија, оделението, односно заменикот народен правобранител, кој што работи на детските права, работи на други задачи. Наше мислење и сметаме дека децата заслужуваат целосно формирање на детски народен правобранител кој ќе се посвети конкретно и само на заштита на детските права. Благодарам. Народниот правобранител, постапката пред јавниот обвинител е дел од судската постапка, се уште, затоа што јавниот обвинител за да покрене кривична постапка треба да спрови историја преку судовите, преку извршен судија, а според законот за народен правобранител, народниот правобранител не може да се меша во работата на судовите и да влијае на работата на судовите. Единствено, народниот правобранител во поглед на судските постапки, а тоа значи и на постапките пред јавниот обвинител, може да интервенира тогаш кога постапката неоправдано се одложува, значи кога веќе е поднесена кривична пријава и се одложува. За жал, и ние голем број на наши кривични пријави, значи ние како институција, доколку оцениме дека во вршењето на службената должност одредено службено лице е направено кривично дело, можеме да покренеме кривична постапка, односно да понесеме пријава до јавното обвинителство. Голем број, за жал, и наши пријави се одвиваат од страна на јавното обвинителство, така да меѓутоа немаме можност и сила да ние нешто промениме, да побараме одговорност дали јавниот обвинител ќе покрене или нема да покрене постапка, затоа што според Уставот тој е самостоен и независен и тој оценува врз основа на фактите, доказите дали и кога ќе покрене постапка. Значи има други институции кои што се надлежни да преземат мерки за одговорност спрема јавниот обвинител. Ние можеме да преземеме мерки за одговорност спрема органите на државната управа, министерствата, судовите, училиштата, според училиштата и така натаму. Ще благодарам за вашите одговори. Сега прашање во четвртиот ред.
Јас би сакала да упатам две прашања до представничката од Министерството за труд и социјала и до представничката од Министерството за образование и наука. Првото прашање ми е правото на дете помало од 10 години при развод, кај што двајцата родители правно може да си ги остварат своите права и ги остваруваат без разлика кои се чувствата и потребите на детето. Значи, доколку некој родител е старател, а другиот има право да го посетува детето, а детето не сака или сака, не е битно, односно родителите по секоја цена го остваруваат тоа право. Исто така, што се превзема да се заштити детето кога се води војна преку него меѓу двајцата родители, кои што се во рат. И второто прашање е упатено до представничката на Министерството за образование, иако има допирни точки со другото министерство, а тоа е што превзема Министерството против масовното отсуство на деца од образовниот процес, особено кога се сезонски работи по прашање септември-октомври и најмасовно е тука застапена ромската популација. И знаеме пречутно дека не се пријавени тие ни до инспекторатите или се пријавени многу мал број од нив, а јас ќе ви кажам по лични истражувања од искуство на други невладини организации дека тоа е дури и до 70% на ромската популација, кај што значи ние пречутно го подржуваме експлоатирањето на детскиот труд и што со децата питачи, како со нив и како нив ги вклучувате во образование и кој е начинот како да се казнат нивните родители кога и тие се социјални случаи. Благодарам. Благодарите, господин Јаназова. Односно вашето прашање можеме да кажем само едно. Родителското право го вршат родителите по детето, и таткото и мајката. Како што тие имаат одврски право да го вршат родителското право, така и децата имаат право на обата родители. Како ќе се во случај на развод на брак и доверување на дете, како ќе се остваруваат видувањата на родителите со детето во најголем дел зависи од самите родители. Од она како тие си грешиле меѓусебните односи, дали го решиле проблемот на меѓусебно раздвојување и како го сватиле самиот однос родител. Детето не е предмет и не припаѓа на ниеден од родителите. Детето има право да се видува и со едниот и со другиот, како, колку, на кој начин, тоа ќе одлучи стручниот тим на Центарот за социјална работа, доколку родителите не можат да се договорат како ќе се одвие тоа видување. Има случаи кога родителите ќе се договорат на некој начин да се видуваат, да се реализираат тие свети, меѓутоа, ако Центарот, односно стручниот тим на Центарот, кај што имаме педагог, психолог, социјален работник и правник, оцени дека тој начин на видување на детето со родителот, кој што не е детето, не е во интерес на детето, но предизвикува проблеми на детето, може да го промени тој начин на видување. Така да, заштитата на децата е првенствено од самите родители. Државата колку и да работи, што и да прави, колку закони да донесе, тоа мора да се вгради прво во свеста на родителите. Дека детето не е предмет, дека детето е жив ствар, дека детето има љубов, има желби, има потреби од двата родители, едноставно да сватат дека е своје битие. И дека мора веќе. Па видите, значи мора да се работи и со родителите, се работи и со децата. Доколку е некој екстерен случај, добре е. Моето прашање беше точно тоа, вие што кажувате, значи кој го штити тоа дете? Ако нема свести родителите, взимало свести неките... Ако нема свести родителите, вака да ви кажем, ако е Центар за социјална работа не може да го заштити детето или не може да најде заеднички јазик помеѓу родителите во однос на видувањата, тој се праќаат во Завод за ментално здравје како една повисока институција, каде што би требало да се откријат причините. Па сега бројките не ги знам да ви кажам точно, али има доста. И еден ден многу е, кога се родителите
закарани, тоа е страшно. И гревата да гледате децата. Многу пати, кажем, ние сме размислували во еден случај, да го оценеш детето го ставиш во институција или во семејство. Пак е померено детето на крај. Од два родители ќе биде во некој друго семејство и многу е тешко во тие предмети да го најдеш правилното решение. Господин Стоименов. Благодарам за прашањата. Во однос на првото прашање против масовните убиства на децата, можам да ви кажам дека повеќе мерки има Министерството предемено. Една од тие мерки се организира масовни трибини со локалната заедница. Затоа што тие се најблиску до децата во нивната локална заедница, на кој што се отворија голем број прашања. И мерки кои што Министерството би требало да ги презема, освен што ги презема локалната. Една од тие мерки е сега вклучувањето на ЕМИСот, тоа е систем кој што ќе ги сите деца стави во систем и тука има повеќе индикатори, да не зборуваме за нив, колку доаѓаат на училиште, како доаѓаат, зошто не доаѓаат и така натаму, покрај другите. Потоа, соработката со невладините организации, особено со оние од ромската. Една невладина организација со која што е воспоставена така подолготрајна соработка е невладината организација Националниот ромски Националниот ромски центар, со кој што имаме повеќе активности. Исто така, заедно со Министерството за труд, се од овие трибини произлезе заклучокот дека една од причините е финансискиот недостатокот на средства, кој што ги тера и родителите да се преселуваат во текот на овие сезонски работи, но исто така да ги носат и децата или на работа, или пак да ги носат со себе и при тоа не можат да ги вклучат во образовниот процес. Заради тоа, со Министерството за труд и